Почитувани сограѓани, 2020 година ја оставаме зад нас. Година на неизвесност, борба со вирусот ковид-19. Како општина, водевме грижа за заштита на здравјето, вршејќи редовна дезинфекција на јавните објекти, детските и спортските игралишта, како и колективните домаќинства. Сепак, и покрај сложената состојба, успеавме во изминатата година да започнеме повеќе капитални проекти со кои решаваме децениски проблеми во населените места. Започнавме два големи капитални проекти: изградбата на фекалната канализација во населеното место Гоце Делчев, фекалниот колектор и фекалната мрежа во Смилковци. Ја изградивме новата спортска сала во Основното училиште Вера Јоцич, а започнува изградбата на нова спортска сала за Основното училиште Кирил и Методи во Стајковци. Ги продолжуваме и другите капитални проекти, како и водоводната мрежа во Раштак, каде веќе работиме на приклучоци и поставување на водомери за домаќинствата. Се работи и на втората фаза од вакуум канализацијата во Јурумлери со изградба на нова пречистителна станица, како и примарна мрежа до вакуум станицата. Целосно е реконструирана улицата Благоја Стевковски, како и булеварот Александар Македонски во двата правца. Реконструирана е и улицата Фуштанска, првата фаза од Христофор Живаровиќ, локалниот пат Раштак — Бутел, како и изградба на локалниот пат од Старачинци до Виниче во должина од 2 километри и нов локален пат во Будачани од основното училиште до викенд населбата во должина од 1100 метри. Вложивме средства во подобрување на условите во училиштата, со нова обнова на фасадата во основното училиште Крум Тошев и отворивме првата сензорна соба во основното училиште Кирил и Методи, го реконструиравме кровот, изградивме ново повеќенаменско игралиште во основното училиште Његош, како и молирисување на училиштата Дане Крапчев, Наум Наумовски Борче и 25 мај. Заедно со компаниите обезбедивме 910 таблет уреди за учениците кои немаат можност да ја следат онлайн наставата. Ја спроведовме и најголемата хуманитарна акција, каде собравме повеќе од 1600 килограми храна за социјално ранливите семејства. Новата 2021 година ќе биде исполнета со нови капитални проекти. Започнуваме со изградба на дневниот центар за деца со посебни потреби. Во Црешево и Страшинци започнува изградбата на фекалната мрежа. Планираме нови бушотини за вода, за системски да го решиме водоснабдувањето во Раштак, Булашени и Брњаци. Обезбедивме средства за реконструкција на улиците во сите населени места каде вршивме градежни зафати за изградба на водоводна или канализациона мрежа. Драги пријатели, посакувам новата 2021 година на вас и на вашите семејства да ви донесе многу здравје, да имате година исполнета со убави моменти, животот полека да се враќа во нормала, а стравот и неизвесноста да ги замениме со насмевка и среќа. Среќна Нова година и честит Божиќ!